Како организација која што сите свои активности ги реализира благодарение на донации и спонзорства, ние постојано се трудиме да ги потикнуваме и компаниите, меѓутоа и индивидуалците и пошироката јавност за потребата од поддршка на организациот типот на СОС Детско село, меѓутоа најмногу и за ранливите категории кои што ние ги поддржуваме во нашата земја веќе 18 години. Целта на оваа кампања беше всушност да се покрене свеста кај јавноста за потребата од поддршка, а исто така и за собирање на финансиски донации. Платформите кои што ги користавме генерално беа дигиталните медиуми, најмногу нашиот официјален пејдж на Facebook, Instagram профилот, нашата веб страна, меѓутоа имавме и PR текстови во онлайн магазини и телевизиски појавувања. Креиравме за оваа намена специјална лендинг пејдж, односно страна на која што луѓето можеа да дојдат. Постапката беше многу едноставна, нешто што ние го правиме, а и некој дополнителен енгејџмент на луѓето, ги замолувавме да остават својата пораќа, односно да ја напишат својата супермоќ. Затоа што сакавме да го предизвикаме и тоа чувство на гордост и да го доближиме суперхеројството, не како она суперхеројство кое што прво ни паѓа на памет кога мислиме на суперхерои, филмски ликови и супермоќи, туку едноставно дека секој на многу лесен начин може да биде суперхерој. И всушност ние велиме дека сите оние кои што ни помагаат и помагаат да ја реализираме нашата мисија нито едно дете да не расте само, се нашите суперхерои. Се закачуваа на лендинг пејџот, ја оставаат својата порака, секој во рамките на своите можности ја прави онлайн донацијата, тоа трае една минута и така завршува целиот процес. Интерно беа ангажирани двајца колеги од нашиот одел за комуникации и обезбедување на средства и имавме дополнително поддршка од надворешна агенција за дигитален маркетинг. Бидејќи кампањата, додека го снимаме ова интервју, се уште е во тек. За конкретни и конечни резултати не можеме да зборуваме. Она што велиме brand awareness, односно подигнување на свесноста, тука сме, морам да кажам, прилично задоволни, бидејќи ја зголемивме базата на следбеници на Facebook страната за некои 30%, мислам дека отприлика го ги доплиравме бројот на Instagram следбеници и веќе се собираат финансиски средства. Оно што го учиме и ни секојдневната работа и ни ваквата кампања е дека луѓето навистина позитивно реагираат на вакви кампањи и иницијативи. Дел од луѓето ги правеа донациите директно преку електронската платформа. Се уште не има скептици во онлайн светот, кои што им беше многу полесно на нашите офлайн настани, кои што исто така ги имавме неколку пати во неделата во Скопје Сити Мол на платото пред Синеплекс, да дојдат и да донираат директно во касичка. Имавме многу пораки на нашите социјални медиуми, а забележавме дефинитивно и пораст со директни донации, но нетрадиционален начин, односно директно на банкарската сметка. Следни чекори, тука апсолутно не застануваме. Нашата мисија, како што реков, е да обезбедиме нито едно дете да не расте само. Потребна ни е поддршката и од јавниот сектор, и од компаниите, но најмногу сакаме да сметаме на поддршката од индивидуалците. Затоа што ние во Македонија веќе сме добро познати по својата хуманост и солидарност и сакаме да помогнеме, а ние сакаме тоа да го кренеме на едно малку повисоко ниво и да почнеме да развиваме една култура на континуирано донирање. Тоа ќе бидат нашите следни чекори и предизвици. Всушност да допреме до пошироката јавност и да ја пренесеме нашата информација дека многу едноставно преку редовни месечни донации кои што навистина не мора да бидат некои големи суми што секој може да си ги дозволи, да всушност во нашето СОС семејство придобиеме толку многу нови членови кои што ќе ни ја олеснат работата и ќе овозможат што е можно подобри услуги, што е можно поквалитетна грижа за сите деца и млади и без родители и родителска грижа и оние кои што се во социјален ризик во Македонија.